нашата држава, наводно власта, вели, па со вака ќе ја дигнеме економијата. Нема да ја дигнеш економијата, тука постои голем ризик некои од овие фирми да пропаднат, да не ги вратат. Многу пати постојат фирми кои што се формираат брзо, забрзо или постојат, земаат кредити, не ги враќаат, тоа се знае. Значи, ние, пак ќе речам, ова е тотален промашај. Требаше, ако веќе земаме кредит, ние да го користиме, дали ќе градиме државни фирми, каде што ќе вработуваме. Оти нас ни треба вработување со високи плати, да се дигни стандардот, а не да ги губиме младите, па и повозрасни стручни кадри да заминуваат во странство. Зошто? Од многу причини, конкретно зборувам за вработувањето, не можат овде вработување да најдат, вработување кој што ќе минимална плата ќе му биде, на пример, 1000 евра и повеќе, а да не зборам за стручњаци кои што би требало да земат 2-3 илјади евра.